Добар ден, вести во 18, во нив ќе гледате. Путин сака да ја подели Украина, тврди украинското разузнавање. Киев најави герилско војување. Зеленски бара помош во вооружување. 1%. Ми не просили більше. Две години од членството на Македонија во НАТО се потврдува исправноста и визионерството на таа одлука. За нас важи членот 5, односно ние сме под чадрот безбедностниот чадор на Алијанса. Земјоделците апелираат да профункционира интервентниот план за да се тргне опасноста од недостиг на жито. Фудбалските репрезентативци заминаа за Португалија со верба за пласман на мундијалот во Катар. Искрено верувам во овие момци, зошто да не го повториме тоа и во вторник. Украина стравува од нова руска офанзива по силниот напад на Лавов и прераспределувањето на руските воени трупи на границата. Зеленски бара помош во вооружување. На терен, најкритично и натаму е во Мариупол, каде луѓето се и без храна и без вода. Јана Јосифовска со деталите. Русија се обидува да ја подели Украина на два дела и да воспостави контрола врз еден регион, тврди шефот на украинското разузнавање Буданов. Според него, откако Путин не успеал да ја освои целата земја, сега намерата му е да ја подели како Северна и Јужна Кореја. Буданов најави дека Украина ќе почне со герилски стил на војување на окупираните територии за да спречи распарчување на земјата. Украинскиот претседател Зеленски уште еднаш побара од западните земји да испратат барем мал дел од нивните залихи на оружје и праша дали Американско-Европската алијанса се плаши од Москва. Пиняться тільки тому, що літаки залишать десь у себе в ангарах всього лише 1% від усіх літаків НАТО. І 1% усіх танків НАТО. 1%. Ми не просили більше. І не просимо більше. А чекаємо вже 31 день. Тож, хто керує євроатлантичною спільнотою? Невже досі Москва? Через залякування. Посилниот напад во Лавов, Украина стравува од нова руска офанзива. Пожари без неја и денеска во магазините за гориво и воена опрема, посинокешните руски воздушни напади, најсилни досега врз овој западноукраински град. Локалните власти соопштија дека биле повредени најмалку 5 лица. По вчерашното бомбардирање, шефот на регионалната воена управа на Лавов, Максим Козички, објави дека полицијата уапсила две лица под сомневање дека делеле информации со Русија. Рускиот претседател Путин пак по повод денот на националната гарда им се обрати на војниците кои се борат во Украина и им порача дека борбата вклучува с големен ризик. Уважаеми товарищи, да, реалната боевая обстановка связана с повышенным риском. Украина и Русија денеска договорија хуманитарни коридори за евакуација на цивилите, вклучително и дозвола за луѓето да заминат со приватни автомобили од Мариупол, потврдија украинските власти. Тамо ситуацијата се уште е најдраматична. Жителите се целосно одсечени, без храна, вода и струја. Заменикот градоначалник на Мариупол Орлов изјави дека луѓето почнуваат да умираат од глад и дехидрација, а резервите на храна и вода се при крај. Тој бара да се овозможи хуманитарна помош. Повеќе од 3,8 милиони бегалци од Украина пристигнаа во соседните земји, соопшти денеска канцеларијата на Високиот комесаријат за бегалци на Обединетите нации УНХЦР. Според податоците објавени на страницата на организацијата од 24 февруари, заклучно до вчера Украина ја напуштиле дури 3.821.049 лица, пренесе ТАСС. Вкупно 2.267.103 бегалци се заминати во Полска, над 500.000 во Романија, повеќе од 300.000 во Молдавија и во Унгарија. Во Варшава се одржува меѓународен хуманитарен концерт насловен Спас за Украина, стоп за војната, каде музичари, активисти, актери, спортисти, уметници и волонтери од целиот свет ја искажуваат својата поддршка за Украина. И Македонија се приклучи кон светскиот онлайн телемаратон за поддршка на Украина. На площадот во Скопје преку видеобим се следи овој хуманитарен концерт. Атмосферата оттаму ни ја пренесува Јана Јосифовска, Јана повели.
Такатања пред околу половина час тука на Скопскиот градски плоштад започна концертот за спас на Украина со пораки за да сопретамо војната. Веќе почнати се со настапите многу светски музички звезди како и украинци. Предвидено е да настапат Елтон Джон, Мадона, предходно имаше настап, можевме да го проследиме и Стинг од украинските звезди Руслана Джамала како и многу други. Преку видео бимот како еден телемаратон кој што не само тука кај нас, меѓутоа се пренесува на многу светски телевизии, веќе има јавувања од светски новинари, од светските метрополи на плоштадите, од сите оние граѓани и активисти кои што се дојдени да дадат поддршка за Украина. А исто така прашавме дел од присутните граѓани тука на Скопскиот плоштад, па да слушнеме кои се нивните пораки. Save Ukraine, stop war, за тоа што таа голема страшна војна веќе се води на територија на Украина повише од еден месец. Има над 5000 згради срушено, животи не можеме да ги изброиме, исто и лјадници, животи изгубени. 150 деца загинати во таа страшна војна без потреба и сакаме да кажеме што војна мора да запре моментално уште денес. Мојата порака е против војна, нема зошто да има војна нели во 21 век. Тука сум за да поддржам Украина, нивната одбрана, нивната територија која што им припаѓа нив историски. Македонија и Украина, имам кажано и стопати предходно, имаат слична историја, погазувани од непријатели од сите страни, обкружени како што ние сме обкружени. Јас мислам дека мора подхитно да запре, затоа што веќе сме исцрпени сите, ја и мислам дека и они. Стоп на војната. Да, тука помеѓу присутните граѓани на сите оние кои што бараат да запре руската инвазија во Украина, можам да забележам и делот македонските политичари, конкретно тука во редовите и министерката за одбрана Славјанка Петровска, исто така присутни се и странските амбасадори тука во земјава, меѓу присутните и американската амбасадорка Кейт Мари Бернс. Секако има и други странски амбасадори и дипломати меѓу граѓаните да ја дадат поддршката за Украина. Како што споменав, во тек се пренесуваат и сведоштва на сите оние жители кои што ги изгубиле своите домови во Украина. И сето тоа е и со пораки од музичките звезди светски преку песна ја даваат својата поддршка. Исто така има јавувања од градските плоштади на сите светски метрополи со една порака да запре војната во Украина. Јана, ти благодарам. Војната во Украина може да има последици врз безбедноста на Западен Балкан, но во исто време ќе ги зајакне проевропските сили во регионот и ќе поттикне и за нивна дополнителна мобилизација. Вели за емисијата 600 секунди новинарот и политички аналитичар Саша Ордановски, која ќе емитуваме веднаш по овие вести. Да, војната во Украина ќе врие врз стабилноста на Балканот, особено во Македонија. Мислам дека ќе се подигне нивото на стабилноста. Мислам дека ова е една изворедна можност, како што веќе гледаме сите овие, да кажам, едни проруски, едни антизападни кругови, да се јасно да се артикулираат. Очигледно е дека тие, како и руската кампања трагична во Украина, и овде кога доживуваат еден прилично голем и пропагандан и политички пораз. Канал5.com.мк. Веќе знаеш зошто. Македонија точно пред две години го официализираше членството во најголемиот воено-политички сојуз Северноатлантската алијанса. Членството во НАТО е повеќе од гарантирана безбедност и заштита на нашите граѓани, вели премиерот Димитар Ковачевски. Две години подоцна, во екот на најголемата воена и економска криза по Втората светска војна, ја согледуваме исправноста на оваа одлука. Во овие неизвестни времења, кога целиот свет се грижи, иднината и безбедноста на Македонија е дел од најмокниот воено-политички сојуз, кој го гарантира нашиот територијален интегритет и сигурност, објави Ковачевски. По повод две години членство во НАТО, денеска Фейсбук објави напишаа и министерката за одбрана Славјанка Петровска и министерот за надворешни работи Бујар Османи.
А и поранешниот премиер Зоран Заев денеска преку својот Facebook профил порача дека годишнината од членството во НАТО е момент на кој сите се сеќаваме со гордост. Денес кога без не е разорна војна, гледаме колку е значајно тоа што ние сме во НАТО. Вредеше, тргнавме со лузни од крвави удари по дома и рапна граѓанска војна. Се изборивме за реформи кои не трансформираа од заробена држава во демократија. Излеговме од изолацијата од светот за денес да носиме одлуки за нашата судбина, рамо до рамо, со најмоќните во светот, напиша Заев. Придобивките од членството во НАТО алијансата се големи. Земјава денеска ги ужива придобивките од членството во овој сојуз, вели за Канал 5 универзитетскиот професор Нано Ружин. Приемот во алијансата е еден голем настан за една мала држава како што е Република Северна Македонија од повеќе аспекти, од дипломатски аспект, бидејќи тоа е еден голем дипломатски потек, од политички аспект, бидејќи нашите политичари, од министри, председатели на влада до председатели на држава и од експерти, војна дипломатија и така натаму, сите се на исто ниво со оваа машинерија, со своите колеги од овој клуб на 30 држави. Трето, тоа е и стратешки и тактички значен настан, затоа што преку интероперативноста нашата армија практично се адаптира, се прилагодува на НАТО стандардите, но исто така од стратешки аспект е што како држава, членка на алијансата, за нас важи членот 5, односно ние сме под чадрот, безбедностниот чадор на алијансата. Од опозицијата денеска ја критикуваа власта што земјава се уште нема највисок воен представник во алијансата. Денеска ние немаме највисок воен представник во алијансата во Брисел. Тоа е првата работа. Втората работа, колку инвестираат во армијата, може да се види по последната скала на Global Firepower, каде што паднавме за цели 12 места од моментот на доаѓање на Социјалдемократскиот сојуз на власт. Сега сме 134-то место, 6-ти сме од позади на таа светска ранглиста. И последно, колку се грижи Социјалдемократскиот сојуз за војниците и за функционирањето на армијата, можеме да видиме само во делот на исхраната, парното грејење и подобрувањето на основните услови за живот. Фудбалските репрезентативци заминаа за Португалија со верба за пласман на мундијалот во Катар. Искрено верувам во овие момци, зошто да не го повториме тоа и во вторник. За да се елиминира опасноста од недостиг на пченица, Министерството за земјоделство најави интервентен план. Но земјоделците бараат процедурата да заврши брзо за навреме да се засеат земјоделските површини. Катерина Капковска со деталите. Земјоделците го вклучија алармот. Ако веднаш не стапат на сила најавените владини мерки, земјава може да остане без доволна количина на житни култури. Откако Министерството за земјоделство излезе со интервентен план, сета слободна земјоделска површина да се даде на обработка на земјоделците. Од асоциацијата бараат тоа да стапи на сила веднаш, а не да се чека со месеци. Му налагаме, ние таа одлука да ја спроведе. Да ја спроведе секоја педа земја да биде да биде издаена и не да биде понатака тендера за објава на државно земјоделско земјиште да трае не знам икс време, него да биде подхитно спроведен и подхитно да биде предаден на земјоделецот. Така да оваа пролет да можат да може земјоделецот да ги искористи тие таа земја. Дополнително се жалат дека имаат проблем со набавка на вештачко ѓубриво поради забранетиот извоз од Русија. Бараат државата да најде алтернативни пазари, бидејќи тоа може да е главна причина за намалено производство годинава со далеку понизок квалитет. Проблемот сега за пченица може да нема да го осетиме, меѓутоа ако ние не фрлиме доволно количина прихрана, проблемот ќе го осетиме за време на жетва. Тоа значи следно. Тоа значи дека ако и прошлата година имаме по хектар 3,4 тона по хектар, оваа година
ги прихраниме, нема да имаме таа количина, нема да имаме од 3,4 килограми, а што ќе биде помал приносов, тоа ќе значи дека ќе имаме постав квалитет на самата пченица. По руско-украинската криза, извозот на житни култури и вештачко ѓубриво на двата најголеми извозници драстично се намали. За заштита на домашниот пазар, владата излезе со сет мерки, па така забраната за извоз на домашно жито и масло за јадење останува до 15 април, а наредната недела се очекува да завршат процедурите за увоз на пченка и пченица од Србија. Канада најави дека може да обезбеди повеќе нафта, газ и ураниум за да помогне во решавањето на глобалната енергетска криза. Канадскиот министер за природни ресурси Джонатан Вилкинсон изјави дека многу земји се посветени да помогнат колку што можат во однос на надоместувањето на руската нафта и газ. Четвртиот најголем производител на нафта во светот се обврза да извезе дополнителни 200.000 барели нафта. Најголемата компанија за гасоводи во земјата Енбридж изјави за BBC дека е подготвена да направи се што е можно за да ја зголеми енергетската безбедност и за Северна Америка и за Европа. Македонија допрва со европски средства ќе го обновува системот за тревога, кој е целосно надвор од функција по распадот на поранешна Југославија. Деталите за ова од Сања Трајковска-Ставров. Овој звук од сирени што одекнувал низ Македонија е од 80-тите години, по смртта на Тито. Денес, иако физички сирените се уште се тука, ваков аларм не може да се чуе. Оти по распадот на Југославија се распаднал и системот за тревога. Тук, во центарот на Скопје, кај градскиот трговски центар, е лоцирана една од 40 сирени во Скопје. Таа е технички исправна, меѓутоа не е функционална, бидејќи нема начин да се вклучи во системот. Делот по возрастните граѓани се сеќаваат на сирените. Велат се разликуваат звуците на сирената, па се знаело кога станува збор за вежба за тревога, која инаку се правела секој први петок во месецот. Вежби беа еднаш месечно, ми се чини дека тоа се случуваше. И одев, правев, тогаш имаше и своз. Имало од време на време тие работи. Па се правеше скривници, па противавионска, биолошка заштита, бункери. Мислите дека функционираат денеска кај на сирените? Е, тоа нели имаме институција за такви кризни моменти. Од Центарот за управување со кризи признаваат дека државата со децении потфрлала со системот за тревожење, па директорот Стојан Чангелов за Канал 5 објаснува дека со европски пари допрва треба да се обновуваат сирените или пак ќе се воведе нов систем кој не вклучува свирежен из улиците, туку ќе бил современ да се алармира преку SMS и телевизија. За сирените поднесовме барање до Секретаријатот за европски прашања, од каде што очекуваме позитивен одговор и веднаш потоа ќе аплицираме на оние ИПА фондови за да обезбедиме европска помош за санирање или обновување, но поверојатно треба да се напри целосно нов систем за тревожење, бидејќи сегашните сирени се толку застарени. Во случај на нуклеарна војна, ништо не би не спасило, вели Ангелов, но за земјотрес или, например, уривање на брана, мора да има систем за тревога, смета првиот човек на ЦУК. Ама кога поточно Македонија ќе има таков систем, не се знае, бидејќи освен пари, не требаат и измени на закони за да може да се имплементира. Најдобрата фудбалска селекција на Македонија денеска заминува за Порто, каде во вторник ја очекува бараж финале против силната Португалија. Меч за историски пласман на Мундијалот во Катар. Повратниците во тимот Елмас и Костадинов, уверени во квалитетот на тимот, порачуваат: «На Драгао нема што да загубиме. Ке се обидеме да го оствариме својот и сонот на цела Македонија, пласман на светскиот шампионат». За ова Крста Галевски.
Најдобрата фудбалска селекција на Македонија по два одработени тренинга во Скопје, во базата на ФФМ, денеска заминува за Порто, каде во вторник ги очекува надпревар против силната Португалија за историја. Меч за пласман на за нас премиерниот светски шампионат. Избраниците на Боби Милевски се на само 90 минути од мундијалот во Катар. Но патот до жешкиот Катар води преку големиот фаворит Португалија на Кристијано Роналдо. Откако во Палермо, во полуфиналето од баражот, падна актуелниот европски шампион Италија, повратниците во тимот Елмас и Костадинов, уверени во своите квалитети, порачуваат дека на гостувањето на Драгао нема што да загубат и ќе се обидат да го сварат својот и сонот на цела Македонија, пласман на еден светски шампионат. Уставно мора да знаеме дека ова шанса не смееме да ја пропуштиме и да изгинеме максимално за да успееме да стигнеме до Катар. В Португалија индивидуално мислам дека малце по-квалитетна од Италија, дека си игра финале, знаат дека не смеја да не подценат, а би сакала да не подценат, така да од секој аспект ќе биде поразен, затоа што е финале и само 90 минути не делат и двете репрезентации од пласман до светското првенство. Сега се фокусираме само на Португалија, со мислите сме таму, се подготвуваме психички, тактички да одиграме на максимално ниво, на највисоко ниво како што треба. И искрено верувам во овие момци, по она што го направија на ваков натпревар против ваков противник, европски сен шампион, зошто да не го повториме тоа и во вторник. Македонскиот национален тим кој вечерва ќе пристигне во Порто. Утре вечер ќе ја почувствува тревата на стадионот Драгао и ќе го одработи последниот тренинг пред големото финале. А премиерот Ковачевски им посака среќа на фудбалерите и им вети премија од 500.000 евра. Премиерот Димитар Ковачевски попладнево пред самиот лет за Порто им посака среќа на македонските фудбалери, кои во вторник го играат финалниот бараж против Португалија за пласман на светскиот шампионат во Катар. Здраво шампиони, она што го направивте е резултат на макотрпна работа. Одлучено е да имате 500.000 евра премија од владата за пласман на светското првенство. Многу среќа, истакнал Ковачевски. Уште неколку домашни актуелности во продолжение. Актуелниот председател на Алијансата за албанците реизбран на лидерското место на денешниот конгрес, на кој Села беше единствен кандидат. На конгресот, како што информираат од Алијанса за албанците, ќе се избере и ново собрание и нова партиска платформа. По изјавата на Мицковски дека Дуи треба да оди во опозиција, Ахмети со видеопорака на Фейсбук одговара дека граѓаните се тие кои одлучуваат за судбината на партиите. Некогаш СДСМ, денес ВМРО ДПМН, иста кампања, ист наратив и иста стратегија, пишува Ахмети. Реакцијата на Ахмети следува по изјавата на Мицковски дека правилото за коалицирање победник со победник не важи од моментот кога Ахмети одлучил да направи влада со Зоран Заев. Голем број граѓани се соочуваат со пост-ковид симптоми. Лекарите советуваат граѓаните да не земаат лекови на своја рака, а од друга страна, важно е и каква храна ќе се зема во овој период. За ова Миријана Мирчевска-Јовановиќ. Замор во движење, слаба мускулатура, проблеми со дишање, несоница, вртоглавици се најчестите пост-ковид последици. Со овие симптоми граѓаните не заминуваат само кај докторите, спа за состојбата која им трае и со месеци, бараат и кај нутриционистите. Нутриционистката Емилија Спасовска-Мојсовска објаснува дека најмногу внимателни треба да бидат граѓаните кои примаат одредени лекови за разредување на крвта во комбинација со храна. Храна која што може да помогне во поглед на разредување на крвта, при тоа луѓето да не ја примаат терапијата, тоа се ѓумбирот, како што напомена Макдоносот, празот, зелените нели производи, растителни производи, тоа е сепак храна која што е благодет, меѓутоа во интеракција со лекови може да направи проблем. Во делот на зголемување на енергијата, враќањето на силата, подобрувањето на крвната слика, потребна е храна и од растително потекло, но и од животинско.
вели Мојсовска. Витамините од А групата, Б групата, Д витаминот, С витаминот, се антиоксиданци кои што се борат против слободните радикали, како и внесувањето, односно кога ќе навлезе инфектот од било која причина, срствувајќи го и COVID-19, бидејќи имунитетот е тука важен, а ние само преку исхраната можеме да делуваме за сите овие горе наведени причини кои што се соочуваат граѓаните. Да внесуваме вода и течности, можеме да го стимулираме вегетативниот нервен систем со внесување на Б-витамините, односно да имаме храна за мозокот, кој што ќе ни даде дополнително енергија. Тоа е храна која што е од растително потекло, легуминозните култури, како гравот, грашакот, леќата, боранијата, но исто така, многу луѓе се соочуваат со неможност на функционирање во поглед на губење, односно атрофија на мускулите, па тука ни се и корисни и протеините од животинско потекло, како што се месото и јајцата и така натака, па и воедно оние луѓе кои што имаат проблем со дефицит на железо. И матичните лекари и специјалистите велат дека во амбулантите имаат многу пациенти кои по излекувањето од ковидот имаат проблеми. Најголем апел е граѓаните на своја рака да не пијат лекови без консултација со доктор. Ги завршуваме вестите, се гледаме во вечерните. Пријатно.